Продолжува ми ние на тема на која што и сме денес младите, наши надежи во нашава земја кои што ги имаме и навистина треба да се гордееме со нив и драго ми е што ова утро во нашето студио го имаме најдобриот спортист Дејан Георгиевски, репрезентативец во теквондо. Македонската репрезентација и Борче Костовски, председател, но и доктор преце, јас ќе напоменам без разлика, и исто така тренер на Македонската теквондо федерација. Ова што ги имам во своите раце, прво ќе кажам, е големиот успех, еден од многуте, поточно последниот успех за сега. Се надевам дека ќе го забележиме. Да, еве го, медалот, честитки. Од се срце и уште поголеми успеси да си редиш. Пред се, добро утро и добре ни дојдовте. Добре, најдовме, добро утро. Драго ми е што сте дел од утринската програма, затоа што имаме со што да се пофалиме. Борче, Дејан, еден од најдобрите наши спортисти во Македонија, сега и со освоен медал на Европско првенство, така? Но повеќе за тоа ќе ни каже Дејан или Борче. Кој би сакал? Деки, нека почне. Деки повели. Нека почне, деки. Ова беше Европско сениорско првенство. Освоив второ место. На првот имав 4 борби, сите 4 борби беа во еден ден. Првата борба беше со противник од Украина, втора борба противник од Босна, во полуфиналето победив противник од Шпанија и во финалето се борев со иранец кој моментално се со српски патриот се бори за Србија. Борбата цело време беше во водство за мене, но на крај за малку среќа он ме стигна и борбата заврши 19-18 во позитива за него. Но сепак, тоа е голем успех за тебе, така? Да. Но имаме и предходно многу успеси. Ајде само да се подсетиме, би сакала. Па нисто вакво, на првородин, пред 3 години, земав прво место на Европско сениорско првенство, што тоа е прв медал за Македонија во олимписки борички спорт. Два пати сум трето место на Европско првенство до 21 година и еднаш второ место на Европско клубско првенство. Секој чист. Добро. Е, сега тука јас би сакала да те прашам, од каде љубовта кон теквондото? Па, дека учевме во основно училиште, теквондо клубот Бутел имаше презентација во нашето училиште, со брат ми тогаш видовме, ни се засвиѓа и почнахме и денес сме тука. Така, со љубов, со голема љубов, затоа и имаме успеси. Меѓутоа треба и сигурно и многу да се вложи. Но ќе говориме и за тоа, Борче, исто така би сакала Борис поточно, така? Би сакала да те прашам од каде љубовта кон теквондото и како дојдовме до тоа да бидеме еден ден и тренер на македонската теквондо репрезентација. Исто како што кажа и Деки. Јас кога бев во основно училиште, значи кога бев основец, бев заинтересиран, најпрво тренирав карате, неколку години тренирав карате, направив мала пауза. После тоа се заинтересирав со неколку борички спортови, отидов на тренинг теквондо и тоа беше љубов на прв поглед. Так. И од тогаш наму теквондо е тоа што го работам. Имаме инсерти, јас ке ги повикам од режија да ги погледнеме во продолжение кои ни се подготвени за теквондото и се тоа како изгледа. Јас би сакала да знам еве во кој правец, значи теквондото, што е она што се разликува од каратето и останатите боречки вештини? Пред се, теквондото е еден од четирите олимписки боречки спортови, значи покрај джудо, бокс, борење, теквондо е четвртиот олимписки боречки спорт. Се работи со фул контакт. Значи не е семи контакт и ударите се изведуваат со полна сила и самиот за себе важи како еден од спортовите, односно кралот на спортовите, на кралот на ножна техника. Така, слободно можеме да кажеме, го значи го забележав тоа дека со рацете многу не се што е, не бокс, се употребува, со рака, така? Тоа е теквондо со нога, односно ножна техника е врвно класирана во нашиот спорт и так. Вежбачите се способни да изведат и да зададат удари и техники, што може да се видат само на филм, така. Слободно кажам. Да. Дејан, колку време тебе ти е потребно во текот на неделата, во текот на денот да спортуваш и да имаш тренинци, за да ги постигнеш овие успеси кои ги кажавме, а навистина се запоздрав и не се малку? Па во зависност од тоа дали моментално сезоната не е почна да се надпревари, ние немаме, мислам, имаме, кога ќе почне сезоната, во месецот се случува да имаме до 2-3 надпревари. И не може да кажеме сега еден месец ќе се спремаме само за тој надпревар, туку ние кога ќе почне сезоната, со време веќе сме спремни. Да, континуирано се спремни. Сме спремни кога се спремаме на почеток на сезоната, имаме по 2 тренинга на ден. Од Сабале најчесто е кардио, вечерта имаме теквондо. Кога е
малце така по-лава период со надпревија, тогаш имам по еднаш на ден. Какво е чувството кога вака медала ке ти стават на... Еве, јас барем за кратко да ја имам на себе. Да. Некогаш сум имала и јас, што се однесува во спортски активности, но знам какво е чувството, меѓутоа ова е многу поголемо, затоа што не сме само во Македонија, ние сме и надвор од границите многу успешни. Па ова те мотивира и за понатака, нели? Нормално, да. Ова не ми е прв пат да ваков голем надпревар да има медал, како што кажав пред 3 години бев прво место. Чувството е одлично бидејќи покажуваме од каква земја доаѓаме и се бориме со многу силни земји и тоа е убаво за мене, за клубот, за клубските другари, за семејството и нормално за Македонија. И за нас. И за мене. И јас многу се радувам на твоите успеси, а сигурно сум дека и останатите кои не следат сега велат секоја чест момче. Па, предпоставувам дека е така во домовите и да си продолжиш понатака. Борис, кои се оние подготовки кои треба да ги од твоја страна како тренер за младите, еве покрај Дејан и останатите да ги мотивираме во теквондото и да постигнуваме резултати? Имаме ли некоја строга дисциплина или? Па строга дисциплина не би рекол, строга дисциплина само тоа е спортска етика и работна етика пред се. Мора секој да си знае колку треба, што треба и докај треба да си ги изврши своите задачи. Ништо повеќе, ништо помалку од тоа. Така. Не е ништо тоа што е измислено кај нас. Така функционира цел спортски свет. А какво е чувството исто кај тебе бе вака кога успехот резултира со медал? Се што оди во прилог на успех. Ова си твое, може да си го ставиш затоа што тебе многу пубаво ти стои. Се што паѓа како успех по знамето на Македонија е радост за мене. А особено што доаѓа од теквондо. Теквондо. Имаме ли млади кои се заинтересирани за теквондото? Има, да. Моментално. Да кажеме од мала возраст кои сака да знаат што е тоа теквондо, како треба да што е она што може да го научат во теквондото и што навистина ние можеме од теквондото еве и колку е тоа важно еве младите да бидат дел од сето ова. Комплексно прашање, но што можат младите да научат од теквондо? Придобивки еве. Што придобивки? Здравствени придобивки. Добре. Сега сме во пандемија каде што се бориме или со вирусот со COVID-19, но се заборава дека постои исто така страшна пандемија моментално што владе, тоа е гојазноста или дебелината кај децата. Едно од работите што може да се анулира на теквондо тренингот е секако тоа. Второ, децата учат правилно да се однесуваат, значи добиваат некои бонтон манери. Трета работа помага во растот и развојот кај децата, значи ги решава тие деформитети. Ако можам слободно да кажам дека 60-70% од средношколската младина е со деформитети на реветниот столб, тогаш... Тоа како доктор го кажувате? Да, тоа го кажувам како доктор и како тренер. Одлично искуство. Затоа што знам дека имам дечиња што ќе дојдат кај нас на тренинг, што имаат проблеми со рамни стапала, со искривување на рабет и со самиот тренажен процес и тренингот ги подобруваме тие аномалии, да речам, и децата стануваат поздрави. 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 Дејан, еве од твоја страна, ти како го чувствуваш теквондото за твојата и ментално здравје, се надавам исто така, многу важно секако, е, психичкото, но секако и физичкото здравје. Кој е твоето чувство како млад човек? По моето чувство, нормално се чувствувам многу убаво, бидејќи сум во тренинг веќе 12 години, се чувствувам здрав, лесен, немам некои потешкоти, да речеме што ги имаат некои други луѓе кои не се занимаваат со спорт. Така. А ме интересира сега и за... Само да го надополнам, деки, он легнува на вечер кај 10-11 саат, станува сабале во 7 саат, во 8 саат и порано, зависи кога имаме тренинг. Така. Внимава на прехрана, внимава на... каде излегува, што излегува. И самото тоа резултира со тоа да изгледа перфектно атлетски. И да постигнува резултати. И да постигнува резултати и да неговата ментална енергија е малце поинаква од останатите луѓе што го опружуваат. Сето тоа е так. Ајде сега ние како Македонија, како партиципираме во теквондото? Во Европа, во светот, кои се плановите за понатака? Како бевме прифатени на последниот еве натпревар и нешто околу тоа ќе ни кажете? Вака сега, јас ова не сум го кажал до сега јавно, ми сакал сега да го кажам. Пред некој период од неколку години се најдов на едно балканско првенство на трибини и жребките стигна на трибините и останатите соседи наши што се
кога видов дека им се паѓа македонец, се радува повеќето е македонец и тука тоа значише дека сигурно ќе го поминат колото. И јас како македонец не се осетив баш пријатно. Да, така е. За таа ситуација дојдеме во сфера на таеквондо влијание да сега кога ќе се паднеме ние, дури на европско првенство веќе се семенуваат работите. Тргуваат. Деки е со една со две европски сениорски медали, едно злато, едно сребро. Потоа уште една, две, три европски медали има. U21 и една е во клубско. После тоа Филип Додевски има две медали и сестрата на Деки Ана Марија Ѓоргиевски има медала од светско првенство јуниорско. И она е дел од таеквондо федерација. Секако да. Браво. И со тој фонд на медали ние можеме да слободно да кажеме дека во регионот котираме баш смерено правни, дури и во нивните категории прединачиме пред останатите. Но веќе кога директно ме прашувате во кој правец оди македонското таеквондо, македонското таеквондо оди во правец на и правиме напори да учествуваме на Олимписките игри. Да, имаме, Боже, да е така. Така е, и Деки е еден од најсериозните кандидати што моментално го имаме ние некако таеквондо спорт, него како македонски спорт воопшто. И ќе имаме квалификационен турнир сега на 30 се извинувам во мај 8 во 9 мај, така е во Софија. Требаше биде 31 јануари, но поради ситуацијава со вирусот го одложија. Каде ќе земе учество Деки во категорија плюс 80, олимписка категорија, Филип Додевски во минус 80 и Ана Марија Ѓоргиевска, сестрата на Деки, во минус 67. И се надевам на издвојувани добри позиции да одиме во Токио. Ете, натаму идеме, па со Господ напред, во Токио, мислам дека ќе да ја представуваме нашата Македонија. Така. Дејан, ова што го слушнав е навистина мушне за поздрав голем. Ти и твојата сестра, љубовта кон таеквондото. Колку имате поддршка од вашите родители дома и колку тие имаат исто ваква, кај вас главна улога во сето она што вие го постигнувате до сега? Сигурно сум дека многу поддршка од родителите. Па да, битно и тоа да имате поддршка од дома, да сега во кетерните надпрва да би со позитивно кој кетерните од дома, од клубот, од секаде. Не подржуваат од почетокот. Така. Некаде сме тука пред самиот крај од разговорот. Борис, уште еден брат има што тренира. Тој е балкански шампион. Чест, браво. Значи, мајка му кога ги пере дома кимоната, пере три кимона по два пати на ден, може замислите како... Но со задоволство. Така, да, поздрав, секоја чест. И да, јас да, ја да. Разбирам како мајка, јас со задоволство тоа би го правила, па, знајќи колку има, ми се успешни дечињата. Трето од светско медала и... Ете така, во сумата на ридени медали. И кај Деки има европски медали, еден куп. Што се раритет за македонскиот спорт воопшто. Која генерација сме? 99. Да се жив и здрав и уште многу, многу успеси, ти посакувам и на тебе и на сите дечиња кои се делат таеквондо федерацијата. Благодаря. И на вас исто како тренер. Еве на самиот крај, доколку сакате да истакнете нешто, вие си ги знаете активностите, нели? Сепак, јас да прашам доколку уште нешто можеме да споделиме слободно, што се однесува за вашата работа. Па сега имаме период еден од го чекаме да го исфрлат, да го извадат надвор надпреварувачкиот календар за 2021, да видиме што не очекува пред квалификационниот турнир и следствено на тоа да направиме план за подготовки. Во главно сега не чекаат еден долг и макотрпен период каде што треба да бидеме на спортски припреми. Но желбата мотивира и љубовта кон таеквондото, така. А само за крај да не заборавиме, со оглед на тоа дека живееме во пандемија, сите протоколи беа воспоставени за првенството каде што го освоивме медалот и сето така. Тоа се почитуваше и на каков начин се организираше? Деки, нека го кажа, затоа што ова е малце неспецифични ситуации, неспецифични услови. Така, да. Но европското првенство беше организирано на начин како еве, у прво лице како доживеа. Да. Првпат до сега беше вако организиран некој натпревар, да, и па тоа имаше натпревар на Цоромик ги одложува поради вирусот. Прв пат, од кога е почнат вирусот, беше организиран вако натпревар. Протоколите беа многу строги, до сега не сме се навикнале вака. Бевме воден хотел, бевме изолирани од сите останати гости што беа во хотелот, сите што беа присутни во тој дел мора да бидат со негативен тест. Во случај да ве фатеа надвор од хотелот или на рецепција, добивавте казна или ќе мораше моментално пак да направите теса, остатите ве пуштат за да натпреварувате. После секоја борба моравме да отидеме во соба,
да гледаме на лайф, на телефон или на компјутер кога сме наредна борба. Пред борба можевме се синеме доле во салата за загревање три борби пред нашата борба, што ти до сега не сме биле ние навикнати така, ние обично. Цел ден сме во сала, дека имаме 4 или 5 борби, цел ден сме во сала, тука се загреваме на трибина, овој пат немаше ни публика, многу беше ограничено. Ете, добро почна, само нека има надпревари и вака како треба, не е проблем за нас. Се навикнавме, добро ни почна се овој прв надпрород кога започна вирусот. Да те имаме и тебе, да ги имаме и сите наши млади, тоа ни беше темата денес, инаку младите и нивната иднина во Македонија. Како ти се гледаш во Македонија и твојата иднина тука? Мојата иднина сега дека ќе останам тука за Македонија до крај. Се надам, сигурен сум, ако се квалификувам на Олимписки игри, ќе донесам медал и да израдувам Македонија. Наша гордост, многу ми е драго што ви имав денес во нашата утринска програма. Ти посакувам да ти се нижат само успеси, вака кога те гледам во овие бои, колку убаво и ти стојат. И достојно секогаш да ја представуваш нашата земја, знам дека тоа е така. И нека се нижат сите овие медали. Се повеќе и повеќе, бори си за тебе исто така, многу големи успеси како тренер. Благодарам за поканата и посакувам успешна работа. Задоволство ми беше и се гледаме повторно. Со Господ напред, така, здраве Боже. Со Господ напред, знаеме зошто го посакувам тоа. Така да, тука завршува овој разговор, а вие почитувани сега ќе се префрлиме на сосем нешто друго. Знаете дека имаме нашиот колега Христо Ивановски од 9 часа до 9:30, има своја анализа. Останете и понатаму со нашите содржини.